Почитувани, СДСМ ја повикува власта и пратениците на мнозинството да ги прифатат законските решенија за намалување на ДДВ за струја на 5% и укинување на ДДВ за храна. Само така, веднаш ќе им се помогне на граѓаните кои едвај врзуваат крај со крај и живеат сѐ потешко. Животот во Македонија станува сѐ поскап. Граѓаните имаат сѐ помалку пари и тешко ги задоволуваат основните потреби. Статистика измери дека индексот на трошоците на живот се пораснати за 4,9%, цените на мало вртоглаво растат, додека сметките за струја се зголемија до 30%, а за парно за 5%. Политиките со така наречени кошнички на владата се покажаа тотален дебакл. Наместо да се намалат цените на производите и на храната, се зголемија. Неспособноста на владата на Мицковски и на ДПМНЕ води кон економска криза и неизвесност. Владата има поданичка позиција кон бизнис интересите на елитата и на големите трговци и не презема никакви мерки. Тоа мора веднаш да се промени. Не може профитот на малкумина да биде поважен од животот на граѓаните. СДСМ ги има решенијата за намалување на високите цени на производите и за намалување на сметките за струја. Со овие решенија придобивките за граѓаните се директни и веднаш ќе се почувствуваат. Струјата ќе поевтини за 13%. Граѓаните ќе заштедат околу 400 денари на сметка од 3000 денари. Над 600.000 домаќинства веднаш ќе имаат драстично намалени сметки за струја. Над 250 категории прехрамбени производи ќе поевтинат за 5%. Тоа носи директна заштеда од 2000 денари месечно или 24.000 денари годишно. Затоа, овие закони треба веднаш да се донесат. Секое одолговлекување значи нов удар врз семејните буџети. Време е за реални решенија во интерес на граѓаните.